Здраво, Марко. Здраво, Ана. Сакаш да се прошетаме низ полево? Одлична идея. Што има ново? Како си? Се постаро. Молам? Што рече? Јас ништо, но слушнав некои гласови. И јас го слушнав истото. Слушај, отпадоците зборуваат. Забележа? Да, но како е можно тоа? Ајде да слушнеме што зборуваат. Ла. Ми се смачи да стојам на исто место. Неподвижна, валкана, неискористена. Веќе една недела сум на исто место. На никого не му текнува да ме крене и да ме стави во корпа за отпадоци. А потоа да ме рециклираат, тогаш би била чиста, убава, корисна, а може би и мириснива. Уф! Тешко мене! Коли ќе чека една година да се распаднам и да се спасам од овие маки. Лесно ти е тебе, барем сонцето те грее. Како не дувна ветра да те однесеше, јас покриен од тебе, сончевите зраци не ме допираат. Ке останам згриен и нема да поразнам. Море, се жалиш за еден лист хартија. А јас што да речам со ова пластично шише на моите лисја? Ниту ветер го носи, ниту некој го крева. Прости, компирче, не сум јас виновна што некој несовесно ме фрлил. Блазе си и на хартијата. За мене една година не е ништо, бидејќи една година е ситница. Јас треба да чекам 5 века, а овде стојам вака валкана, изложена на дожд, ветер и снег. Тоа е знак колку несовесни граѓани има на планетата. Би сакала да се најдем во канта за отпадоци, па да ме однесат во блиската фабрика за рециклирање. И повторно, за да бидам корисна. Доста веќе. Не можам да ве слушам. Немојте да се жалите. Барем вас еден ден ќе ве снема. А јас што да кажам? Никогаш нема да се распаднам. Ако се наоѓа во канта само за стакло, досега 100 пати ќе ме рециклираа. А наместо тоа ги повредува младите личиња на овие црвени плодови. Колку сме сладки и убави, но никој нема да не види, благодарение на стаклово што е врз нас. Колку ќе се радуваат децата кога би можеле да не видат, бидејќи сме полни со витамини за тие да растат здрави и силни. Хартијата бара ветре да биде одвејана. Што фајде од тоа? Еве мене ме одвеа и ме замота околу оваа прекрасна болхница. Лута сум, многу сум лута. И многу загрижена. Загрижена за децата што нема да можат да ме видат и вкусат, бидејќи овие најлони ме гушат. Благодарам што сакате да се наоѓате во мене, но јас за ништо не вредам. Празна сум и тажна. Тешко мене. Престанете веќе еднаш. Не сте зажалени. Зошто само на себе мислите? Има многу други како вас. Јас сите ве следам и се знам за сите вас, но јас сум најмногу зажалени. Постојано сум загадена.
Ве молам престанете. Ако продолжите вака, јас ќе се распаднам, а и сите вие заедно со мене. Марко, го слушна ова? Ајде да направиме еколошка акција. Да ги викнеме другарчињата и да му кажеме што слушнавме. Ајде да ги собереме овие отпадоци и да ја осветлиме кантата и нашата драгоцена планета. Мораме веднаш, за да живееме здраво и да растеме здраво. Мораме да помогнеме. Ајде!